Грант од 10,8 милиони евра од државата им стои на располагање на општините. Парите се дел од проектот за подобрување на социјалните услуги, чија презентација за градоначелниците и други представници од локалната самоуправа денес беше организирана во просториите на ЗЕЛС. Ова е одлична приказка, нели, за нешто што значи обезбедување на социјални услуги, и бидејќи согласно програмата на ЗЕЛС и програмата на влада, на големо се разговара за можност за децентрализација во сферата на социјалната заштита. Ја предпоставам дека ова ќе биде добар тренинг за општините, како во иднина кои ќе им се префрлат и средства, и пари, и луѓе, ќе можат да управуваат и да раководат со овакви големи проекти. Парите, откако ќе изработат соодветни проекти, тие ќе можат да ги искористат за развој на социјални услуги на локално ниво. Отворен и активен, каде што сите општини кои што нели ќе напишат квалитетни предлог решенија, ќе имаат можност да добијат грант. Грантот е поделен на два дела, значи првата висина ќе биде во максимум до 30.000 евра, кои што ќе значат адаптација на простор, набавка на опрема или набавка на транспортни возила за одреден вид на социјална услуга, додека вториот дел од грантот ќе биде финансирање на услугата во период од 12 месеци. Колку од општините од источниот регион ќе аплицираат за да бидат вклучени во овој проект е неизвестно, но доколку сакаат да одговорат на се поголемите потреби за нов пристап во нудењето на социјална помош и децентрализација на социјалните услуги, тие во овој проект ќе морат да се вклучат задолжително.